а наградата за животно дело во областа на стендап комедијата ја добива кој друг, ако не, Игор Джамбазов! Благодарам на Стендап Македонија за оваа награда за животно. Па не се далеко од вистината. Во животот сум се појавувал во многу животински облици. Кога станував млад глумец и кога почнував да пијам, бев петле. Кога истовремено пиев и се коцкав, бев мајмун. А кога пиев, коцкав и се дрогирав, бев свиња. Неколку жени во животот успеале од мене да направат магаре. Ете затоа добивам награда за животно. Дело. Но благодарејќи на вас и на Стендап Македонија, вечерва се чувствувам како лав. Иако според Конституцијата би требало да се чувствувам како слон, ама ете, јас се чувствувам како лав. Мојот покоен дедо Петре ми викаше: никогаш да не примиш жив награда за животно дело. Зошто бе вампир? Примиш ли награда за животно дело или сакат од МРТВ да ти сликат портрет за твојот живот, си наевал? И да ви кажам право, не се чувствувам добро цел ден. И благодарам многу на сите. И чекайте, чекайте, чекайте! Не знам дали слушавте како се вика позата 69 во гей секс. Не? Јајца на око. Ево, поздравиме. Ево, поздравиме со ше еден аплауз господин Джамбазов. Здраво, Струмица! Јас сум од Куманово и од Куманово до Струмица, абе, не може да се разбереме. Еве што ми се случи летоска. Летам од Софија за Милано. И седам на аеродром во Софија. И има италијани на аеродром. И се седам на аеродромот и ги слушам позади мене мајка и... мајка, татко, 37-8 години, детенце 10 години. И прават муавет италијани, околу мене врие, викам, ништо не разберам италијански. И детето вика од позади. Збори со мајката нешто на италијански. Мама, перке ту нон ло сај, не се, не пан, трене, тренте, нове, не тие ви. Викам, гледе, ништо не ги разберам. И мајката му враќа. А, но, сине, но, но, ке пе диви, зашто така татко ти што ти кажал таму што си на тоа? Викам, чекай малце. Па, детето прашува нешто. Мама, а перке ле ди перле, да си ми не ти кине? И мајка ми враќа. Си, но диди татко не ти кажал така си ти. Мислам дека разберем италијански, струмичани ме! Од ново село или од Босилово, не е сигурен, диалектот не можам да го опатам. Значи, добро дојдовте на вас што сте тука, добро дојдовте на ние што се уклучени на интернет. Знаете дека ова е Сашко веб шоу, првото шоу кое што оди само на интернет и оние што се онлайн.
Може да го видат, тоа е поддржано од T-Mobile, на најдобриот мобилен интернет. Да ви кажам дека овде завршува оваа турнеја низ Македонија. 5 дена се дружевме Тетово, Куманово, Скопје, Битола и еве завршуваме во Струмица. Многу ми е драго дека сум тука вечерва, а јас се обидов денеска пишувајќи се веќе овде онде, ни сите места ни Струмици имам седнато, да напишам и да видам што сте напишале во една тема се тоа да го спомнам. А темата беше на интернет што најмногу ме нервира. Вратарите ме нервираат. Цело време финтата им ако не ќе те пушти, само парови. И ја ако влезам случајно ако те пуштат, едва ако те пуштат, што очекувам внатре да видам само парови се лапа. Само парове внутро. Кој е, бе? Кој сака у диско да има само парове, бе? Тие што имаат чуп нос ваков, тоа значи дека многу ги враќале на врата. Она, не може само парови. И па како ме нервира женските кога ќе излезат у град со тоа ташните. Оа, ташна внутра тока, ташна. Што носите у тоа ташните, бе? Па некои вакви долги ташни. Што носите? Синтесайзер? Еј, песнама ја знам. Пуна ташната со глупости унутра! Пиджами носи, бе! Не се знае как ја преспи. Узам ја пиджами. Вечерок. Кој ќе зазвони мобилен, кој ќе почне да ровари по ташната. Добитни број е... Кој почне да ровари по... Звони телефон, на представа, звони телефон. Одно знам на представа, кога сум у публика, дека на женско му звони телефон. Ровари, през живот на Марс ке најдат, него на мобилниот. И како ровари по ташна? Ровари по ташна, прво огледалцето и шминката. Па после ме билот, ало, да, на представа сум, кажи. Можам да зборам, бе? На представа сум, да. Да, сестра, на представа си! Тоа сакам да ти кажам. Добро, ама со брат и си гаранто влезено, тоа не е битно се. И знаеш што исто ме нервира? Фармерки. Па тесни некои фармерки облечени! Демек, послаба сум сега фармерки, бе. Тесни тоа, она знаеш кога ги има облечени тие фармерки? У четврто отделение. Дома кога ќе однесеш, со штемајс треба да ги вадиш. Со штемајс не можеш да ја се облечеш. И знаеш што исто ме нервира? Она, кога се тетовираат, деме кинески букви. Што е, бе, тоа се... Толку кампања направија за кирилица, они кинески букви. Па кога ќе се нашараат со кинески букви, као мени у кинески ресторане. Она, добар ден, изволте, дај ми од ова овдека. А за мен? За мене, ако може, од ова овдека, молим. Ме нервира вегите кога ќе ги нацртам. Као, еј, као ние не приметуваме дека се нацртани, а? Сеќа ги нацртам вегите. Добро. И што, ние не гледаме дека се... Сеќа ги нацртам, многу убави ќе ми биде. Ако сака дечко да ќари, едната подоле, едната погоре. Овакви се вегите нацртани. Тоа е исто као ја да нацртам стомачни овдека. Од никој нема да примети, на плажа. Или да нацртам нешто друго подоле. Со маркер, као, нема да приметат. Ке се соблечам вечер, она, ке се извади памет. Ау! Вегата нацртана, која ќе се разбудиш од сабајле, си избришат на тебе. Ганја! Од памет да ти извади. Много работи, ми не вири долен веш. Со девојка ми гледаме, долен веш, Викторија Сикрет. Еле што убав долен веш, кој ми кем убав долен веш? Ово е Викторија Сикрет. Но нормално ли си, 28 квадрата ми останат, как ја ги собере крилата мори, будала една. Ќе влезеш у капичо, вие заставаме тука, нешто со ташните, со ова све испо направени. И ќе застанат тука на шан, и ја ќе им пратам пијачка. И ќе отиде келнерот и ми праша што ќе пијате од дечко, они не ќеат ништо. И келнерот знае што им вика? Абе, не е фудбалерна репрезентација на Република Македонија. Глумеце, не се секирај. Тој за тоа не ќе, кој е од репрезентација да не е некој фудбалер? Не сакам ништо. Што ќе пиеш? Дечко, што ќе пива, кој ќе им каже, исто као кој ќе се свртат, вака лошо, као да кажа од кенарот да глумецов каже да се соблечете, сака голи да ви види. Пијачка ми праќа. И носи кенарот по една пијачка, и
застанува тоа на шанк, ја зима пијачката. Едно живели не знае да ти направи. Едно живели не знае да ти направи. И се враќа кенал, викам, одне си, одне си. Колку треба платам? 1500 денари. Викам, ти цел шанк го почести или? Ебе, двете. Па што да рачава, викам, викенто солон.